Коронавирусот покрајца окупните активности ги блокира и спортските настани планирани за престојниот викенд. Тоа значи дека нема да започне пролетната полусезона од првенството во третата Лига Југ, односно дека Слога нема да патува за Делчева каде требаше да игра надпревар со Брегалница. Нема да играат ни второлигашите каде Осогово требаше да ја пречека екипата на Плачковица. Сите тековни активности и надпреварување ги откажаа клубовите и екипите од другите спортови, кои работат во затворен простор или на отворено. Сето тоа заедно со вонредниот распуст на градинките и училиштата практично значи изолација на граѓаните и семејствата во собствените домови и грижа за собственото здравје и здравјето на заедницата. Истовремено остануваат апелите да не се создава паника во јавноста, да не се предизвикува потрошувачка треска со создавање залихи и вештачки недостиг, бидејќи во трговската мрежа има доволно од основните прехрамени артикли за долготрајно снабдување.